Ќе се гради нова фабрика во индустриската зона во Куманово. Швајцарската компанија ДМ Бау Интернационал ќе инвестира 7 милиони евра и ќе отвори 200 нови работни места. Станува збор за компанија која произведува модуларни објекти, а за инвестицијата ќе добие и државна помош. Премиерот Христијан Мицкоски денеска го потпиша договорот. Денес потпишуваме договор за нова инвестиција. Договорот за државна помош кој се потпишува денес предвидува инвестиција од минимум 7 милиони евра со 200 нови работни места. Согласно последните информации добиени од менаџментот на компанијата, инвестицијата ќе го надмине овој минимален износ на кој договорно се обврзуваме. Инвестицискиот план вклучува вложување во купување на земјиште, целосна изградба на погоните и нивно опремување со машини и опрема за производство на модуларни објекти со различна намена. ДМ Бау Интернешнл е дел од групацијата ДМ Бау, швајцарски производител на модуларни објекти со преку 100 години историја. Покрај производството на ваквите објекти, компанијата се јавува и како изведувач на истите. Обртот е неколку десетици милиони швајцарски франци, повеќе од 70-тина вработени, 30-тина проекти годишно. ДМ Бау се бројува меѓу најголемите европски производители во овој сегмент. Моменталното производство се одвива на две локации во Швајцарија, а плановите за интернационализација и зголемување на капацитетите, ДМ Бау одлучи да ги реализира преку Македонија, во индустриска зона во близина на Куманово. ДМ Бау Интернационал ќе изгради голем комплекс составен од повеќе објекти за производство, монтажа и складирање со вкупна површина од 35.000 метри квадратни под покрив, покриени практично. И за таа цел, во 2024 година, компанијата купи земја со големина од отприлика 72.000 квадратни метри. Моментално таму се изведуваат првичните земјени работи за нивелирање на земјиштето, пошто во текот на 2025 година, од разговорот пред овој настан, разбравме дека некаде првата половина, отприлика кон крајот на првата половина од 2025 ќе почне изградбата на сите овие објекти за кои што претходно зборував, заклучно и вклучено и производните погони, се разбира.